Што направихме со трето полувреме? Зашто бугарите толку се изнервираа со тој филм? Ние како силни критики имаше, нели, во Европскиот парламент. Па убаво е да има критики. Знаете како, кога има критики, тука... Вие го поддржувате како министерство тој филм? Да, да, ние за го тоа и ве обвинија. Не, нема зашто да не обвинат. Дека поддржувате нешто што ја искривува историјата. Само ги пренесувам нивните изјави. Не, значи, тие изјави, вие што ги пренесувате, треба да проверите дали се точни и дали се објективни. Така да не е само да се пренесе, не е само да се пренесе некоја изјава која што говори за уметничко творештво на еден наш врвен режисер, Дарко Митревски. Ние значи ние не можеме што тие му напишаа. Добро во ретје. Да, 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 во ретје, но кога се пренесува нешто, мислам дека е добро и да се провери таа информација бидејќи се работи за Република Македонија, за нашата собствена држава. Така да уметничкото да режисерот имаш објаснување да, на сето тоа. Да, многу добро објаснување, така да јас многу го почитувам режисерот, има остварено големо филмско творештво за Република Македонија. Македонија, мислам дека тоа ќе биде добро да има нели некои критики се со цели самиот филм ќе се добие поголема вредност, така да го почитувам творештото на Дарко Митревски, мислам дека ќе направи навистина добар филм каде што Македонија се спомнува во самиот филм. Некаква протестна нота ви напиша до вашето немаме добиено ништо. Или тоа само остане на политичка димензија во Европскиот парламент. Неаргументирано. И неверодостојно. Битолскиот музеј номиниран. Иначе филмот се снимаше, морам да кажам, и на природните убавини токму на Битола, на битолскиот регион, така да мислам дека Битола располага на вистина со едни такви вредности и филмското творештво и многу филмаџи доаѓаат овде и снимаат нели на и во градот Битола, значи и во